Невработените од гостивар кои примаат социјална помош добиваат можност да се вклучат во обуки за слаткари, фризери и лични асистенти. Овие занимања се дефицитарни на пазарот на трудот во гостиварскиот регион, поради што Агенцијата за вработување отвори ваков тип на оглас. Обуката ќе се реализира во период од 2 месеци, а по завршување кандидатите ќе изведуваат секојдневна практична работа во реални услови, кај работодавачи во период од 1 месец. Лицата кои што ќе се вклучат ќе добиваат месечен надоместок од 9000 денари и за време траењето на обуката нема да го изгубат правото на социјална помош. Во моментот ќе отворен огласот за фризери, асистенти и слаткари за кандидативе кои се корисници на минимална гарантирана помош. Значи, повикаме сите заинтересирани кандидати за да можат да аплицират и да се добијат со сертификат. Значи, и овие лица ќе користат по 9000 денари месечно и плюс нема да го изгубат правото на користење на социјалната помош. Ги повикаме сите кои се заинтересирани невработни корисници на овие социјална помош за да можат да аплицират за да се добија со сертификат. Ова е втор оглас во гостивар за обука на лица за дефицитарни занимања. Предходниот помина со голем интерес за невработените. Се пријавија 34 лица за совладување на фризерскиот занает и 37 за слаткарскиот. 8 невработени аплицираа да стекнат вештини како лични асистенти на граѓани со попречености. Освен да се обучат да ги извршуваат овие занимања, невработените истовремено добиваат шанса и да се обезбедат работа кај спроведувачите на обуката, и тоа во период од 3 последователни месеци. Регионот на Гостивар моментално е евидентиран со околу 10.600 невработени лица.